COVID-19 нема да си замине од нашите животи и нема магично да исчезне. Ние едноставно мора да се научиме да живееме со него и да ги почитуваме мерките и да уживаме во животот таков каков што е во моментот. Тоа значи дека треба да живееме во стабилно општество. За да живееме во стабилно општество, мора да имаме избори. Значи, изборите се неопходни и нашата излезност на тие избори е исто така неопходна. Јас како млад човек сметам дека секој млад треба да излезе и да го даде својот глас на овие избори. Зашто не треба да се буниме, не треба да зборуваме како нешто не е во ред, туку ајде да бидеме активни учесници во ова општество и активно да учествуваме во избирањето на наредната влада. Затоа мислам дека овие избори се многу важни и мислам дека ние младите може да донесеме некаква промена. Нормално со почитување на мерките. Треба да ги почитуваме мерките цело време, и кога одиме во кафиќ, и кога одиме во кафеана, кога одиме во бар, кога спортуваме, кога се движиме по улица. Значи, заштитната маска и држењето дистанца, дезинфекцијата на рацете ќе стане составен дел и треба да стане составен дел од нашиот живот, така што истото тоа ќе го правиме и на денот на изборите. Ајде да се заштитиме нас, да бидеме дел од иднината, да пробаме да создадеме подобра иднина, зашто на нас ни треба транспарентна и сигурна влада која што ќе ни извади од оваа општествена и економска криза. Нели? Ајде, дечки, ние мора да излеземе и гласно да го дадеме својот глас.